Рече се и да нема дена граѓаните на општина Маврово и Ростоше да не се сретнат со мечка. Жителите живеат во страф и неизвестност. Мечките во потрага по храна се спуштаат низ населените места. На територијата на Националниот парк Маврово има над 150 мечки, а би требало да ги има двојно помалку. Изминатата недела жителите на село Жировница, каде состојбата е најалармантна, сведочеа дека веќе ги забележуваат првите материјални штети. Пчелар од 80 семејства и 30 ројчина немам ни едно. Пред мене, сам докот си ја зема, си ја носи подмишка, си оди го јади, жабе тршеш по неа. Од општината побара владата да прогласи кризна состојба, но владата одлучи поинако. Се надева дека позитивни резултати ќе дадат мерките на Министерството за животна средина и Министерството за земјоделство. Во тие мерки се предвидува да се отстранат сите депонии, да се успиваат и дислоцираат мечките. Одговорните од Националниот парк Маврово велат дека веќе почнале да ги спроведуваат мерките. Во конкретниот случај јас имам, предходно имаше две хајки, направено, а една од мерките и заплашување со организирање на хајки со локалното население. Мерките кои што ги пропишува министерството, еден дел од нив се исто обврска на баш на општината, односно јавното комунално претпријатие и општината. Останатите мерки се неспроведливи се во овој момент, пошто треба да се обезбеди дополнителни услови. Проблемот со мечките уште од 2019 година. Граѓаните пишувале поплаки, но решението не е пронајдено. Според Законот за ловство од 2009 година, ловот на кафената мечка е трајно забранет.